коментар градоначалникот за 20-годишнината од прославата на ДУИ? Ова беше еден класичен партиски триумфализам на кој што сакаше да се покаже како тоа всушност се формира партија во државата на конто на државата. Бидејќи тоа е политичка партија која што е на власт повеќе од 20 години континуирано, партија од чии што редови барем до сега во македонската јавност ни едно лице нема одговарано за ниту една постапка, која што ја следат многу контроверзи и верувам дека, без разлика на шпекулациите во јавноста кои што се појавија по однос на чинењето и трошоците на прославата, многу посоодветно ќе беше истите тие средства како партија да ги уплатеа како донација на општина Куманово за изградба на новото училиште Сами Фрашери, отколку само декларативно да се залагаат за изградба на оваа средно училиште кое што има најголеми проблеми во делот на функционирање во нашата општина, еден проект за кој што разговараме веќе со деценија, тие се на власт 20 години и не успеа, барем до сега, да се заложат да истиот проблем се реши, да се обезбедат капитални инвестиции и на нашите сограѓани да им обезбедиме да учат во современи и модерни услови, но како и да е, конечното мислење и збор ќе го дадат граѓаните. Јас лично сметам дека треба да има развој на политички субјекти, демократија во општеството, но при тоа морат политичките субјекти да сватат дека тие всушност зависат од граѓаните, а не граѓаните директно од нив. Ова е еден, можеби, лош пример како не треба да се постапува во државата и како не треба да се одбележуваат вакви триумфализми, особено не политички, особено водејќи се од фактот дека имавме една слична претстава во Слупчане пред извесен временски период, која што предизвика бурни реакции, особено на етнички план кај Македонците, и сметам дека сето она што и сите оние лица кои што дадоа една ваква поддршка на ваквиот проект и одбележување, можеби во моментот не беа свесни дека всушност се работи за класичен триумфализам, каде што лидерот на партијата свесно, јасно и гласно посочи дека доколку тој не постои на политичката сцена, Македонија нема да ја има. Јас со такво нешто нема да се сложам никогаш во животот. Македонија не може, нити пак ќе дозволи да биде заложник некогаш во своето постоење на поединци, туку таа е резултат на реалната желба на граѓаните кои што и всушност ја направи оваа држава да биде самостојна и своја.